Изминатата недела пристигна новата опрема за новоизградените простории од детската градинка Гоце Делчев во Виница. Вредноста на проектот изнесува 1 милион денари, а дел од истата веќе е ставен во функција на секојдневната грижа на детечињата кои престојуваат овде. Уште кога започнавме со доградбата на трите занимални во овој објект, со Министерството склучивме договор доградбата да биде на товар на детската градинка и на локалната самоуправа, а тие да достават опрема. Еве, деновиве веќе поголем дел од опремата е доставена во градинката. Се состои, значи, од 60 креветчиња со душици, гардеробери за 60 дечиња, 15 матички, 40 столчиња, столици, клупи, душици за креветчињата и друга опрема. Према договорот, вредноста на опремата треба да изнесува околу милион денари. Недостасуваат уште дидактика, нешто, играчки, книги и така. Градинката наскоро се очекува да добие и нова кровна конструкција, како и нови елементи во уредување на надворешниот дел. Кровот е со градбата на градинката, нели, значи од 70-те години, нели, на минатиот век. Ќе бидат отстранети штетните азбестни кровни елементи, па негде околу 700 метри квадратни. Така. И исто така очекуваме, значи, со истата фирма да се направи хортикултурно уредување на дворот, да се направат патеки за движење на децата, ќе се израмнат површините, ќе се засее трева. Вредноста на проектот за градинката, кој беше избран преку програмата Форуми во заедницата, а ќе биде финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка, е околу 1 милион и 400 илјади денари.